Бројот на потврдени случаи на мајмунски сипаници широм светот достигна 291, но заразата за сега не е ендемична. Ова се вели во извештајот на Европскиот центар за превенција и контрола на болести, пренесе агенцијата АФП. Повеќе од 10 земји, претежно во Европа, каде што овој вид сипаници се ретки, потврдија најмалку по еден случај. Ова е прв пат во Европа да бидат пријавени заразени луѓе без познати епидемиолошки врски со Западна или Централна Африка, каде што болеста е ендемична. Во Велика Британија, каде мајмунските сипаници прв пат беа откриени на почетокот на мај, бројот на потврдени случаи е 71. Следува Шпанија со 51 случаи и Португалија со 37. Надвор од Европа има 15 во Канада и девет во САД. Моментално не постои лек за мајмунските сипаници, иако вакцината за обични сипаници дава заштита од 85%. Симптомите на болеста обично исчезнуваат по 2 до 4 недели. Таа почнува со висока температура, како и поголем дел други заразни болести, општа лоша состојба, исцрпеност, силна главоболка, но веќе на третиот или четвртиот ден се појавува осип. Здравствените власти во Македонија објавија дека кај нас сѐ уште нема пријавено случај, но дека постои загриженост поради ширењето на мајмунските сипаници и затоа го подготвуваат македонскиот здравствен систем. Веќе се во преговори за набавка на антивирусниот лек, како и набавка на вакцини против сипаници, а најавија и дека ќе обезбедат посебни дијагностички китови, односно тестови за мајмунските сипаници.